Кај осмиот модул, ова е многу битно за сите. Зборувам за Веб 3, третата генерација на интернет. Зошто е тоа битно? Сите ние денеска сме сведоци на голема, груба цензура. Луѓето им е ускратено правото на говор. И сите тоа ние го знаеме и можеме да го видиме. За ова има решение, има лек. Се вика Веб 3, третата генерација на интернет. Третата генерација на интернет ќе биде децентрализирана. Веќе таа функционира, се развива, веќе има платформи што се функционални и што можете да ги користите. Во тој случај, кога би користеле Веб 3, само една споредба да направам. Ако користите денес, сега ќе го спомнам Facebook како најпозната социјална платформа. Вие ништо не добивате од таа платформа, апсолутно ништо, освен што можете да имате одредени информации, не сите, затоа што доста информации за да дојдете пристап до нив се цензурирани. Можете да имате пристап до одредени информации и евентуално да комуницирате меѓу вас. И тоа е сѐ што можете да добиете од Facebook денес. Но, ако би користеле вие Веб 3 Facebook, а веќе има такви, во тој случај вие ќе добивате токени на таа платформа само затоа што, пример, постирате или сте активни, лајкувате, вие ќе бидете наградени финансиски. Тоа е прва работа. Втора работа, најбитната, не постои никаква цензура. Зошто? Затоа што тие се одвиваат во блокчејн технологија. Блокчејн технологијата е многу силна работа и блокчејн технологијата, верувајте, ќе го промени светот. Верувам јас дека со тек на време, очекувам за 3 години да стане тоа мејнстрим, да биде популарно, да може секој втор да го користи. И ќе ги видите бенефитите. Јас верувам дека секој од вас ќе бидете вие сведоци дека ќе имате многу бенефиции од такво нешто. Дали има нешто подобро за одредена услуга што користите да бидете наградени и да не бидете цензурирани? Тоа е најбитно.